Ќе можат ли вработените во јавниот сектор да одат на работа без сертификати за вакцинација и без негативен ПЦР тест? На овие дилеми ќе одговори утре владата, откако на денешниот состанок на кризниот штаб не се донесени никакви заклучоци за новите предлог мерки од Комисијата за заразни болести. Министерот за здравство Венко Филипче утрово на главниот координативен кризен штаб ги предложил мерките на Комисијата за заразни болести кои со консензус беа усвоени на состанокот минатата недела, информираат од Министерството за здравство. Според соопштението, министерот посочил дека мерките што ги предлагаат здравствените експерти се целосно издржани и ќе дадат резултати за одржување на релативно стабилна епидемиолошка состојба во земјата, како и за зголемување на вакцинацијата во државата. Говорејќи за состојбата во државата, министерот образложил дека болниците се полнат со невакцинирани пациенти, односно процентот на невакцинирани, а хоспитализирани се движи од 75 до 80 проценти. Ваков вид, но и доста поригорозни мерки има насекаде во регионот. Бугарија, Хрватска, Словенија, Грција, како и Австрија, Холандија и други, посочуваат од здравство. Министерот Филипче, додаваат оттаму, вечер ќе одржи состанок со синдикатите, за да ги чуе и нивните предлози кои ќе бидат презентирани и на владината седница. На денешниот состанок на кризниот штаб не беа донесени заклучоци. Предлог мерките ќе се разгледуваат утре на седницата на владата, се прецизира во соопштението од Министерството.